Денеска наш гостин, тоест мој гостин е нашиот најпознат јутубер, можеби не најпознат во Македонија, бидејќи прави малку контент за странскиот пазар, Стефан Нанев. Фала на поканата и добро утро. Стефан, те најавив како најдобриот македонски јутубер. Сега малце премногу генерализација. Да, малку и генерализација. Но имаш еден фантастичен спортски канал Hit a Check, кој искрено кога го забележав на YouTube и на дел од социјалните мрежи не знаев дека се работи за Стефан Нанев, дека на некој дечко од Македонија има прави аналитични клипови за NBA лигата за кошарка. Подоцна кога некаде се појави исто така на подкастите низ Македонија, ми стана онака чудно и импресивно и затоа те кажав еден од најдобрите македонски јутубери. Hit Check има 650.000 subscribers, што е бројка која е фантастична, да речеме. Добра, да, фала пред се. До таа бројка би рекол се стига пред се бидејќи го правам контентот нели на англиски за странски пазар за цел свет. И тоа би рекол ете првата причина, втората е истрајноста. Секој ден, секоја вечер се гледаат утакмици, се прават анализи и со тек на време нели се зголемува и тој број на сабскрајбери. Па да, таа твоја пожртвуваност очигледно се исплаќа бидејќи Hit Check е навистина одличен канал и го кажувам како пожртвуваност бидејќи NBA лигата според средноевропско време се игра во раните утрински часови, секогаш веројатно малку спиењето ти е скратено. Па добро, не добивам прилика секогаш да отпоздравам со добро утро. Така. Да. Не, го кажувам ова затоа што од мојата гледна точка како спортски новинар пред сега, но и во 90-тите години, па веќе кажам и до 2010-та, 12-та, 13-та бев на исклучително многу голем фан на NBA и често јас останував навечер гледав надпревари, но сега ако не е во 9:30 во недела или во 7:30 по наше време, тешко дека ќе издржам да изгледам цел надпревар, но хајлајтсите дефинитивно ќе гледам секое утро. Мило ми ете, затоа ги правиме новиот тип на контент што го правиме, рекапитулација на претходната вечер, така да мило ми е што можам да обслужам голем број фанови што немаат можност да ги изгледаат на преварите претходната вечер. А би рекол, ова што ти ми го кажеш, Бранко, е нешто што го слушам од многу луѓе. Кога бев помлад, седев до касно, гледав едно друго, сега не може и со работа и со деца. И сега се почесто се прашувам ќе дојде ли за мене тој момент, кога ќе дојде сега. Јас ја имам таа уникатна ситуација да тоа ми е и работа сега под наводници, така да се надам дека ќе можам да го издржам темпото пред сек со годините, нели, како одат. А инаку за желбата, волјата јас да седам секогаш ќе биде тука. И пајде да почнеме од почеток некако за прво ќе зборуваме за твојот YouTube канал за Hit Check. Ќе одиме малку подоцна и повеќе на NBA теми, па и Евролигата ќе споменеме бидејќи имаше искуство и како гостин, како аналитичар на вечното дерби во Евролига Звезда Партизан. Како се роди таа љубов, таа идеја да почнеш еден YouTube канал што ќе биде навистина успешен и дали сонуваш дека можеш да дојдеш до еден таков момент, да речеме до овој момент 650.000 subscribers? Не знам што да кажам, дали сонував дека може да дојде овој момент, се надевав. Гледав како оди бранот на социјални медиуми, дека постои тој нов, би рекол од 2016 негде тука јас почнував, гледав дека има еден нов бран на начини на заработка на интернет. Јас и пред да почнам со YouTube работев на интернет како фриленс видео едитор. Значи веќе бев запознаен со тој механизам на онлайн заработка, на тие некои, да кажам, начини и како се роди? Се роди со тоа што NBA е нешто што го знам од А до Ш. Значи, тоа поврзано со, начиниве, дај нешто преку интернет да правиме за YouTube, бидејќи на YouTube можеш да снимаш за тоа што те интересира, тоа што сакаш, ја имаш таа креативна слобода. Си викам, окей, ајде да пробаме, ќе си дадам шанса, година и пол си давав шанса, пред да видам дека ова може да биде одржливо. Тогаш не ги знаев, нели, сите трикови, сите начини како може еден YouTube канал да се дигне од нула.
Сега од овој гледан аспект само ми е мило што за истрајноста што имав, така би рекол. Но знаев од самиот старт НБА дека ќе биде и ми се свиѓа што среќен сум што стана реалност тоа. Ме интересира околу видеата што ги користиш за анализите, за клипови. Спомена дека на почетокот е малку било да речеме, како го кажат, и дива лига. Да, дивиот запад, да. Дивиот запад. Да. Со повеќе во наводници украдени видеа, па симнување, контент блокирање. Но сега NBA има еден нов интересен начин каде ги им дава поттик на сите креатори на контент односно содржини за NBA да ги користат нивните видеа, да ги користат надпреварите за ширење на популарноста на спортот низ целиот свет. Точно. НБА би рекол се години пред другите лиги, пред сите останати лиги, бидејќи тие имаат таа една идеја да го расшират познавањето, гласот за NBA лигата со тоа што ќе им ги дадат правата на креаторите. Еве, креирајте, правете видеа на социјалните медиуми за NBA, нека се шири, да ги видат луѓето нашите звезди, да има што повеќе клипови. Ние ќе земеме мал процент, 10% од заработката ќе дојде за нас, се друго си оди за вас. Вие само креирајте, ширете го гласот за лигата. Одличен маркетиншки потек, би рекол 5-10 години се пред сите лиги, ниедна друга лига не го прави тоа. Спомнав пред да почнеме да снимаме дека Евролига, еве од оваа сезона почнува по истиот тој рецепт на НБА, да почне со креаторите да соработува, да почнат и тие малку да ја популаризираат Евролигата. Да, веројатно тој напредок и односно тоа визионерство на NBA постоело од секогаш. Сега ќе го споменам оној момент кога во Македонија имаше NBA ТВ право, односно одеше на македонски јазик со колегата Љубомир Николовски, кој ми беше еден од гостите тука. И тој го спомена тоа дека 95-та, ако не се лажам, тогаш со тогашната А1 телевизија ги има откупено ТВ правата. Оди директно во Америка. Да, во директно и со коментар на македонски јазик од надпревари од салите. Сега некако го поврзувам со ова твој муабет дека на пример NBA се навистина многу пред другите затоа што размислуваат за популаризација било каде. Еве ќе кажеме во 95-та година кој знаел за Македонија, особено во САД, кога тазе формирана земја, малечка по географија, многу малкумина зборуваат македонски јазик, да речеме во споредба со другите, но даваа таа шанса да зошто да нема и Македонија на македонски јазик ТВ права да има да се гледа NBA да биде популарна, и мислам дека тој момент придонесе NBA да биде многу популарна во Македонија, особено 90-тите години кога па можеби единствени такви ТВ права имаше во тој период. Па во секој случај и Македонија и во регионот би рекол NBA секогаш биле креативни во тој поглед и би рекол еве и сега гледаме со тоа што пак ќе кажам креаторите се тоа што беа телевизиите во тогашното време. И сега начинот на НБА, како НБА ги структурира ТВ правата, знаеме нели на колку таму на 7-8 години се потпишуваат нови договори за ТВ права кои ќе одат на телевизиските куки. Новиот договор ќе се базира во голема мера и на стриминг сервисите, кои што се сега, нели, новата телевизија. NBA повторно сака да отиде напред, еден чекор напред, да не остане само на телевизиите кои полека нели се почнуваат да паѓаат во однос на стриминг сервисите, и не само тоа, туку и тие да одат на стриминг платформи, самата телевизиска организација, телевизиска куќа. Тоа би било како NBA стриминг сервис или би бил дел од пакетите на пример на Netflix, Amazon Prime или HBO или тој тип склучуваат договор со Amazon, склучуваат договор со тие стриминг куки. NBA долго време си имаат нивна платформа NBA League Pass за гледање на надпреварите. Меѓутоа сега правам муабет од аспект на ESPN и TNT беа двете главни телевизиски куки кои ги имаа правата, а сега Amazon влезе како трети играч, како нов играч во ова, и ќе биде интересно. Ме интересира како тоа ќе изгледа од наредна сезона.
Значи можеби повеќе ќе го свртат фокусот кон и YouTube пред се, но и контент креаторите, бидејќи некако тоа го диктира развојот на спортот, бидејќи секој веќе и NBA играч има свој подкаст и некако стана тој момент на давање на изјави за подкастите да бидат повирални него кога се оние официјални ТВ интервјуа понад привари пресконференции и некако дали и тоа има некакво влијание да се менува, да речеме, спортот и како се пренесува кон јавност? Па конкретно за ова би рекол дека изјавите одат повирални, знаеш зашто? Затоа што играчите се многу покомфорни во еден ваков тип на сетап, подкаст, кај што еве лабаво, како демек си правиме муавет со друг играч, со кој што посебно тоа сакам да напоменам, бидејќи со некој што се познава, ги знае, многу полесно може да се отворат и другиот играч да разбере, нели, ситуацијата од каде доаѓа соговорникот, додека класичното на репортер посем утакмица, што мислиш за ова, што мислиш за она, некако уште се и во грчи, емоциите од надпреварот уште ги држат, па се пазат да не кажат нешто што не треба. Во НБА би рекол медија тренингот е многу јак, сите играчи се истренирани, може да си приметил, може да гледачите приметиле, некако секогаш се даваат некои клише, некои ванила, неутрални одговори, затоа што медија тренингот во НБА е еден голем аспект за сите рукис, за сите оние кои што сега влегуваат, новајли, кои што влегуваат во лигата, да. Тоа е цел процес, тоа медија тренинг. Цела фабрика е NBA лигата. Точно. Тие, например, моменти, јас лично еве сум спортски новинар, но оние изјави помеѓу паузите за четвртина и за полувреме ми делуваат тотално непотребни. Тотално непотребни. Непотребни. Се сеќавам, мислам, тоа се воведе и во Евролигата и, например, евролигашките тренери особено не сакаат на полувреме да зборуваат, особено Желко Обрадовиќ. Имам фатено неколку такви вирални клипови каде што мислам дека му доаѓа и да каже некој збор што не треба да го каже на телевизија. Се грчи и се некако се стопира во тој момент и ќе каже еден збор и ќе си отиде. Има и моменти кај што се гази линијата. Сакам да ми кажеш ти дали мислиш дека се тие потребни или само тоа е направено како не се како под притисок на медиумските куќи да има контент цело време нешто. Па тоа ќе кажев. Значи, медиумската куќа сака на оние, како да кажам, не неутрални фанови, него по рандом фанови, casual, да. Casual фанови, како да им долови искуство нешто повеќе. Да каже дека еве нешто повеќе добивате изјава од терен, од играчот или тренерот од самиот терен. А кога ќе се преведе тој и кога ќе се види суштината што всушност се кажува, не се кажува ништо. Ама ете, шминк, би рекол, шминка е тоа. Има, затоа што го забележувам тоа во спортските надпревари, некои работи се форсираат што што не се логични, што немаат потреба да ги прават, затоа што во тек на надпревар многу работи се менуваат. Сега дали играчот или тренерот ќе даде изјава и ќе каже што треба да направиме во второто полувреме, сигурно нема да ви каже директно што ќе направат точно да сменат. Во NBA и во кошарка генерално тоа ми е некако како ми боде очи, а во фудбалот она што се обидуваат да го направат како NFL и како па и NBA All-Star, нели, пред надпреварот каде што има музички бендови, каде што има некој спектакл. Еве, например, изминативе години тоа се прави во фудбал, во Лига на шампиони пред финалето секогаш има настап некој бенд или некој пејач или пејачка. И коментарите се на социјалните мрежи како ма ние дојаме да гледаме фудбал. На концерт, одиме на концерт. Сега не знам, NBA е баш тоа шоу, или во минатото така се рекламираше NBA, I love this game и NBA буквално шоу. Точно. Сега, која е границата помеѓу шоу, спорт и вистинска пасија, нели, на тој момент? Прво нешто што кажа, би рекол, не знам ние да не живееме во некаков меур, оние правите спортски фанатици и сега ги читаме баш тие коментари од истомислениците. А пак ќе кажам кежуалците, оние casual фанови што ете сакаат спектаклот да го видат и не се ни толку гласни, би рекол. Да. Така што, а тоа е големо парче
од колачот на гледачите. Бидејќи секоја лига знае дека оние die hard фанови секако ќе се уклучат на било кој надпревар. Можеби ќе се надоврземе и за NBA рейтизните оваа година кои што се паднати во ова финале. Меѓутоа мене апсолутно не ми смета, јас сум особено возбуден за ова финале кое што е сега. И на Твитер сите оној мејор, пак ќе кажам, во кој јас живеам, сите сме апсолутно возбудени, сите коментари што ги читаме за кошарката, за одличното тактичко надмудрување, за контрастите во стиловите. Меѓутоа, рейтинзите ова е најслабо гледано финале од не знам која година таму, од која почнало да се мери, пример. И има нешто и во бројките. Вајда. Веројатно некој од финалињата Детройт што ги играше, можеби. Нешто така беше. Детройт, сега не ми текнува со кој беше од западот. Детройт Сан Антонио. Мислам дека тоа беше едно негдека го имав прочитано дека најнегледаното, односно со најслаб рейтинг финале во NBA лигата. Да. Можеби сега Оклахома Индијана ќе видиме по финалната серија колку ќе биде, сигурно ќе излезат некои бројки во NBA лигата. И очигледно ајде ќе почнеме малку за NBA рейтинзите, можеби очигледно затоа NBA некако во последниве 2-3 години гледам дека се обидува да најде нова NBA звезда, нов лик на лигата, како што беше во минатото Майкл Џордан, па не знам Коби Брајант или претходно Magic Bird и така натаму. Ама мислам дека и Шек го кажа тоа, или Баркли го кажа на некој од емисиите на TNT Sports, дека не можеш да направиш икона, односно лидер или лого на ова, на NBA лигата, ако не сам не се направи некој, односно јавноста не го направи дека е таков, бидејќи се уште има дебати дали Јокич е меѓу најдобрите, дали Дончич, дали Шеј Гилџиус Александер или знам дека многу сакаат од Минесота Ентони Едвардс да го направат некаква, не знам, икона. Во минатото имаше со Джаморант, знам дека го форсираа, но неговиот однос, нели, надвор од теренот малце го бутна. Дали мислиш дека може да сега NBA да има таков како Стеф Кари претходно, дали може сега некој нов таков сам да биде лицето на NBA? Вака, јас сум благодарен што ја доживеав оваа ера, ја изгледав оваа ера на звезди, на кошаркари со Леброн, со Кевин Дурант, со Стеф Кари, кои што вон серијски играчи, меѓутоа и како звезда, како младиве сега зборат, аурата негова е многу голема, и би рекол споредено со сега овие играчи кои што сами по себе се супер играчи, меѓутоа нити нивната популарност, ниту па не знам како да кажам, тој суперстар аспект не го имаат колку што го има. А можеби и тоа е тесно поврзано со тоа што го говоревме, дека casual навивачите се тие што го прават вистинскиот рейтинг, односно го буткаат рейтингот нагоре. Можеби. Ако ги нема Майкл Џордан, Стеф Кари, Леброн Џеймс, Коби Брајант во тие финалиња. Види, да, за финалињата во секој случај, да. Меѓутоа пак да се вратам на супер звездите, Стеф Кари е најдобриот шутер на сите времиња. Нели сите така, таа титула му ја дадовме. Значи го видовме, го гледаме ние најдобриот шутер на сите времиња, го гледаме Леброн Џеймс најдобриот скорер на сите времиња. Мислам скорер. Највеќе поени, а него како го нели он и асистира супер и неговата мисловна моќ е многу голема, меѓутоа највеќе поени има на сите времиња. И Кевин Дурант исто еден вон серијски скорер. Тешко е да се надпреваруваш со овие епитети. Би рекол, конкретно за играчите. На мене ништо не ми менува. Пак да се вратиме нели на тоа. На мене ништо не ми менува, јас си 7 до 6 сабајле секоја вечер. Ама за рейтинзите и за casual фановите друг муавет малку. Сега ќе направам една друга малку споредба. Дали мислиш дека фактот што сега во NBA лигата како едни од главните ликови се балканци, Лука Дончич, Никола Јокич, дали можеби тоа има влијание NBA па сега да има многу поголема популарност на овие простори, иако секогаш имало, но сега дали на пример си приметил и по твојот контент кога го работиш, дали можеш да видиш на аналитиките од каде се гледаат највеќе клиповите, ако има за Дончич анализа, дали
Европа, Балканот повеќе пикот оди кон на вјусот кон Точно. Да, прво јас можам да ги гледам аналитиките, во последно време малку се дистанцирам од тоа заради тоа што толку тие бројки знаат и стрес да предизвика, да. Ама самото тоа треба да ти кажа што јас оваа сезона отворив Хитчек Адрија канал за како MTV Адрија што беше нели за балканскиот регион на српски. Така што гледаноста и популарноста е ите како голема и на Балканот и во Европа. Еве го Вембањама сега, Лука Дончич, значи има многу играчи и секако дека популарноста е на високо ниво во Европа. Имав едно прашање кое ќе го чувам сакав да го чувам за при крај. Полајта, ама еве сега кога спомнавме интернационална малку NBA, ќе те прашам едно генеричко прашање кое можеби малце онака да речеме поише за на Твитер прашање. Okay. Во овие моменти петорка интернационална во NBA лига и американски играчи, кој мислиш дека ќе победи? Многу сум слаб во овие споредби, рейтинзи, како и да е. Еве да речеме онака најлаички што можеш да кажеш. Па би рекол дека сега е најголема, нема никогаш да има поголема шанса за европската петорка да победи. Би рекол може да се случи да победи, да. Во овој момент со тројца центри и Лука Дончич? Па добра, Јанис не е баш центар, да речеме. Не само тоа, туку и има момент тука на европската кошарка како се игра со многу пасови, со многу движење, со Јокич е феноменален плеймејкер во тело на центар. Дончич е веќе не правиме муавет вон сериски. Некако има некоја флуидност, има движење, има Индијана оваа година како тотален аутсайдер со буквално таква игра стига до финале. И јас сум голем верник и голем фан на таа кошарка, кај што секој е вклучен, има движење, има несебичност, буквално нема его. Ниеден од европските кошаркари нема некој суперстар, да кажам, статус, его, еве, јас сум тој, па сега вака ќе биде, онака ќе биде, што е тотално различно со американците, да речем. Дали тоа доаѓа од моментот дека американците кога го прават драфтот и кога ќе земат високо кошаркар кој е висок пик, некако му даваат шанса да биде нели го прават тимот околу него, ако почувствуваат дека е добар шутер или вонсеријски играч малку, па некако се прават тимовите околу него и дали тоа допринесува за тој играч да се чувствува нели како алфа и омега и како главна звезда во тимот. Па не би рекол можеби дека баш тоа, бидејќи околу добар играч секогаш се прави екипата. Ја направија Далас и околу Дончич, и Денвер ја направија екипата околу Јокич. Меѓутоа европејците доаѓаат од овој систем на игра кај што тренерот е главен, не е играчот главен. Значи ти играш вака е во Евролигата. Значи ти играш во оваа екипа, оваа е твојата улога, сите мора да се разиграни, тренерот што ќе каже е тоа. И играчот никогаш, додека расте, Лука Дончич на 16 години, 17 играше за Реал. И он додека расте и додека се развива и додека сите тие негови инстинкти, нели, кошаркарски се оформуваат, тој се учи на таков системски тип на игра. И би рекол дека тоа е барем моje мислење, дека играчите кои доаѓаат од Европа се навикнати на тоа системско некое играње и да не е базирано врз нив, да. Токму така. Кога ги зборуваме, сега влеговме малку интернационална NBA, па повеќе ќе се фокусираме од овој дел од разговорот на Дончич и на Јокич, затоа што во нашата јавност секогаш се интересни вестите поврзани околу нив. Да. Ај прво ќе почнам со Дончич, бидејќи сезонова некако одбележа тој трейд од Далас во Лейкерс. Јас искрено на еден мој другар кој е исто така пасиониран NBA гледач и фан, додека беше прва звезда во Далас за Дончич, секогаш велев другар ќе заврши у Лейкерс кога тогаш. Дали ќе биде оваа година, дали ќе биде следната, дали ќе биде за 5 години. Дончич игра во Лейкерс и тоа викам гарантирам. Сега не можам да кажам која година ќе биде, ама Дончич е викам следниот суперстар на Лейкерс. И викам да ти биде јасно дека секогаш така ќе биде. После Дончич кога ќе има за 10 години некоја нова звезда, на крајот на криштата како и да се поврзуваат работите, ќе заврши во Лейкерс. Секогаш ќе биде тимот таков. Да. Секогаш ќе биде таков. Еве сега
Го очекуваше овој трейд? Не, и тоа не јас, никој не го очекуваше овој трейд. Ова е трейд на декадата сигурно и историјата. Да, најверојатно. И од ведро небо, гром од ведро небо, ова беше буквално. И дури многу критики имаше за Далас поради начинот на кој го спроведува ова, на кој целава работа некако излезе на брзина, бидејќи ако веќе ти сакаш да го трейдаш твојот суперстар, барем најави и направи другите екипи да се надпреваруваат со понудите, кој подобра понуда ќе достави. Не, апсолутно не им требаше на крај на сезон, не крај, него некоја си пола сезона да го трейдат. Со тоа би рекол дека плейофот беше шкртнат и да не се повредеше Ентони Дејвис, ќе требаше време за аклиматизација, за разигрување, секако титула немаше да освојат со новата екипа. Значи почекај до летото, објави дека ќе биде трейдуван Дончич, да видиме која е најдобрата понуда што можеме да ја добиеме. Они Далас не добија скоро ништо за возврат. Значи трейдаш 26 годишен суперстар во пикот, добиваш 32 годишен нешто така играч кој што многу често се повредува. И еве пак се повреди, кармата некако работеше против нив. Ништо назад не добија, драфт пикови може да земат 5-6 целата иднина, да речам да ја осигураат, да се изградат од почеток или как, што и да планираат да направат. Од тоа не добија ништо. Да, целиот трейд беше чуден, ќе речам малку сомнителен. Со оглед на фактот, правам споредба со кога Лейкерс трейдува за Ентони Дејвис. Со Нью Орлеанс. Значи тоа беше многу по паблик, многу по јавно беше. Сакам да кажам за играчите кои ги дадоа Лейкерс. Джулиус Рендл, Инграм, и Брендон Инграм, Лонзо Бол, Джош Харт мислам дека беше може не од Нью Орлеанс, ама беше дел од тој трейд со повеќе тимови. Не знам Дианджело Расел дали беше исто тогаш или не ми текнува, можеби не. Може беше од Титан до тогаш искрено. Можеби и тоа. Сакам да кажам, дадоа можеби цела една петорка на Лейкерс, иако не игра некој, не знам, добра кошарка, но беа сите високи пикови, бидејќи Лейкерс нели претходните сезони и со потенцијал кои играчи кои до ден денеска се, на пример, Джулиус Рендл има добра сезона у Њујорк. Индивидуално Инграм исто е, солидни играчи во најмала рака, се развија. А сега, на пример, Лейкерс се откажа, да речеме, од Ентони Дејвис, иако е одличен центар и суперстар и сето тоа, но, да речеме, секогаш бевме скептични за неговите квалитети во однос на повредите, дали ќе го достигне тој вистински потенцијал, пошто, да речеме, играчиште, нема тука никаков збор, нели? Повредите, еден аспект би рекол, ама друг аспект е не трейдаш играч во пикот за играч што сега веќе почнува на залезот да оди. Мора да е многу поголема разликата во квалитет. Значи да речеме сега ајде со Стеф Кари па некако да ни тоа, ама ете Стеф Кари, најголемиот тројкаш, најголемиот шутер на сите времиња, па сега да збориме некако, да. Вака не во никој случај, не знам, не беше разбирливо за мене и уште не е. И сега го добија првиот пик Далас Маверикс. Ја добија лотаријата. Океј. И сега нели она проработува нашето балканско. Па дали е возможно да има нешто што ние не знаеме, а како се викаше, Нико Херисон знаел. Или е навистина сплет на неверојатни околности дека ќе го добијат првиот пик и не само прв пик, за Купер Флек, кој се нели најверојатно ќе биде првиот пик, дека е ултра талентиран кошаркар, дека јас не го познавам лично, не следам NCAA и тие работи, но му предвидуваат блескава кариера и дека е во еден момент и новиот можеби Дончич, да речеме, дека е и поентер, и скокач, и разигрувач и сето тоа, дека навистина еден од оние први пикови кои ќе направат разлика уште на почетокот од кариерата. Добро, пред се мало појаснувањето за гледачите. Да, за лотаријата. Алудираш на тоа дека можеби биле притиснати Далас да го дадат Дончич во Лейкерс заради популарност на лигата или што и да е, а за возврат да го добијат новиот млад суперстар сега на драфтот како прв пик да добијат.
Тоа што јас го знам, и само за тоа можам да зборуваме, дека процесот на лотарија за кој ќе бира прв е многу транспарентен и многу, буквално е барабан со топчиња, исто како што е државна лотарија кај нас. Кој го има најслабиот скор во лигата, пишува највеќе комбинации. Так. Која од тие комбинации на топчиња ќе се падне и ќе се совпадне со ливчето на екипата, тој добива. Дали може тие топчиња да се наместат, веќе не знам. И никогаш не сум бил во тие теории на заговор толку. Една на која најпозната и би рекол можна е драфтот за Петрик Јуинг во 84-та. Бидејќи тогаш се во еден сад се пликува. Тогаш нема најслабиот, па највеќе шанси има. 12-14 пликува се во еден сад и се гледа како тој што бира некако кода ги допира. Чепка да види нешто. Теоријата на заговор тука е дека пликото на Нью Йорк Никс било замрзнато. Било ладно во фрижидер, ладно, и он тука пипка да види, го насетува ладното плико и тогаш го вади. Тоа ми е барем некако поимливо да кажам, дека може да се намести така. Имаме нови технологии. Со топчињава не знам, искрено не знам. Како е? Не, тоа онака го споменувам за тоа што некако делуваше неверојатно дека така се откажа од суперстарот, добиваат можеби нов суперстар во NBA лигата, можеби идно да речеме иден играч број 1 во NBA лигата и делуваше на пример дали навистина кармата ќе им врати или не знам, затоа делуваше, затоа го споменав малку на шега. Разбирам. Што мислиш за Купер Флек? Имаш информации, дали си гледал клипови од него? Искрено малку само хайлајци, за мене јас секогаш кажувам дека никогаш не ги гледам лигите претходно во NCAA, во коледж лигите. Сакам да видам како ќе се однесуваат во NBA екипа и немам толку предзнаење за играчите. Еве, Купер Флек нормално, гледав хайлајци чисто да видам осет за игра, како движење едно друго. Интересно за него ми е колку што има офанзивен арсенал. Одбраната му е дупло подобра. И сега тоа е веќе еден момент стварно интересен. А сега да предвидувам како и колку не би знаел. Добро, ако би играл во Далас со Кайри Ирвинг и ќе треба да игра добро одбрана. Да. Ќе треба за двајца да покриваат дефинитивно. Иако Дейвис е одличен дефанзивец, ама Кайри Ирвинг некако тука каска. Спомнавме тоа за трейдот за Дончич. Што мислиш за Дончич во Лейкерс следнава сезона? Дали затоа што сезонава некако добија Лейкерс многу со Дончич, но изгубија на центарска позиција, дури Алекс Лен го зема од пензија од кај го вратија, не заигра ако не сум. Се многу на центар. Имаше обид за, сега ќе ме потсетиш, ти може да се сеќаваш на името на од Шарлот. Шарлот беше искрено и јас сега го заборев, го изумив. Нешто медицински тестови паднал, па он имаше изјава дека нема врска, неговиот агент као нешто имаше сомнително и таму во тој трейд нешто, или дали Лейкерс во последен момент се откажа, не знам. Да, они си знаат нивна работа, меѓутоа дека се тенки многу на центар, многу се тенки. Се виде тоа против Минесота со Руди Гобер. Еден поценет аспект, јас би рекол што никој не го зборува е веќе староста на Леброн. Си го дава своето и придонесот за тие години, веќе 40 години скоро, е феноменален. Меѓутоа, експлозивноста на влез или во одбрана почнува веќе да оди да паѓа. Бројките, сировите бројки, Леброн е таков играч што знае секогаш најефикасно како да стигне до нив. Меѓутоа, начинот на кој стига сега е некако многу по-различен и кога се однесува целокупно за екипата, на моменти се гледа тој чекор, на моменти шкоди на екипата во одбрана, особено кога ќе се измори, тоа се приметува, барем јас според мене, и тој е потценет фактор што луѓето сите јаве Леброн уште игра јако, меѓутоа кога ќе дојдат млади играчи, млада екипа, Ентони Едвардс треба да се брка, да се чува,
40 минути, малку е. Да, и просекот е над 38 минути играше во плейофот, да. Леброн, ако добро се сеќавам сега. Знам дека имаше некоја бројка и некој надпревари играше 40 минути. Да. Што е за 40 годишен кошаркар навистина разлика. Може ли Лейкерс на пример да искористат и следнава сезона некако Леброн да биде туторот на Дончич, да биде иден суперстар, односно лидер на Лейкерс и да носи титули? Па добро, да, Леброн своето ќе си го направи, ќе биде тутор. Поентата е дека треба и Дончич малку своето да си го направи. Јас секогаш го критикувам за физичката спремност негова. Вчера имаше клип од теретана. Имаше клип, многу ми е смешно. Ова е прв клип што го гледаме после 3-4 години како вежба. Имаше еден легендарен клип како трча по скали. Само тој клип беше. Добре, тоа е стара југословенска школа трчање по скали во кошарка на подготовки. Тоа беше единственото последните 4 години ја од Дончич што го имам видено како вежба, и ова е сега нов момент и да речам возбуден сум заради тоа, еве како ќе изгледа. Па се појави на Евролига на некој од дали на Final Four видно ослабен. Да. Имаше многу критики кон Дончич дека баш кога беше трейдот и дека е здебелен, дека е сето тоа. Но јас не го гледав толку трагично, бидејќи знам дека спортистите, особено кога се враќаат од повреди, често се и варира, да, затоа што и многу лесно губат тежина, варираат, има и вода многу на нив, големи беше моментот, бидејќи кога си во тренажен процес при рехабилитација, кога се враќаш од повреда е едно, а кога си во надпреварувачки ритам со таков тренинг е малце подруго. И за мене беше окей што он има стајано малку повеќе, да речеме, маса, тежина, килограми, но знам дека тоа со текот на времето ќе се изгуби. Сега, неговиот менталитет дали е како Коби Брајант или Леброн Џејмс, дека 24/7 ќе биде посветен на тренинзи, знам дека не е, но како што кажа, 26 години е во некаде во пикот на своите можности, може да го свичне тој менталитет барем покрај Леброн Џејмс да се посвети малку и на физичкиот дел, и мислам дека ќе биде. Се надевам, би сакал да го видам на врвот на своите можности што може да постигне. Моите критики не беа конкретно за овој период дека сега е малку дека качил тежина. Моите критики одаа на адреса на тоа дека ако ги видиме хајлајтсите од неговата руки сезона, од првата сезона, како прелетува поред играчи, како оди на кош за експлозивно забивање, година за година таа крива опаѓа. До точка до која што последниве години лани прехлани дали по едноцифрен број на забивање или нешто така. Не дека забивањето е метрика, меѓутоа нападот на кош е метрика. Да. Неговата игра е успорена, он секако ќе знае неговиот степ бек или може да шутне преку секого и може да стигне каде сака, ама кога веќе ја имаш младоста на своја страна, зашто да не ги искористиш сите бенефити од тоа? Да, сакаш да кажеш сега игра кошарка како кога би играл на 37 години. Точно, да речем. Баш така. Тоа беа моите критики само. Ништо друго. Сега Евробаскетот е за Дончич, можеби за тоа се подготвува малку повеќе за Словенија, па потоа ќе дојде таа нова сезона. Вообичаено NBA звездите знаат да прескокнат Евробаскет и Мундо баскет, па и понекогаш и Олимпијади. Да. Овој пат дали мислиш дека ќе му помогне на Дончич Евробаскетот да се врати сезонава посилен во Лейкерс, каде што ќе има, да речеме, цела сезона ако лани дојде во еден момент на шок. Да. Веројатно и за него и психички беше случај, тежок момент. Да. Ова ми е секогаш интересна тема и наративите се градат врз база на тоа како играчот ќе заигра наредната сезона, бидејќи ако тргне добро, се пишува за тоа како Евробаскетот и тоа што останал во играчки ритам, тренажен процес како му помага, а ако има слаб старт, знаеш, па и летово играше многу утакмици, си истроши. Интересна ми е оваа тема, така да не знам. Се зависи од него. Нема прецизна Нема. Се е во зависност од тоа како самиот играч ќе настапи во сезоната. Од Дончич ќе да вратам сега малку на Јокич. Интересна сезона за Денвер, ќе речам. Интересна во не знам која е смисла интересна. Турбулентна подобро кажам, ајде, да. Турбулентна. Сега Майк Мелоун доби отказ во чуден момент. Преседан. Чуден момент.
затоа што ајде да речеме резултатите можеби не беа најсјајни како што очекуваат во Денвер веројатно, но не беа ни лоши, да речеме, не беа да Оклахома уште во регуларниот сезона се гледаше дека е малку ниво погоре, но тука не знам дали беше само Майк Мелоун затоа што играчите, не знам, Майкл Портер јуниор, не знам кој е твоето мислење за него, но кога ќе видам надпревар на Денвер и кога ќе го видам него и дека има договор од 36 милиони долари годишно, мислам дека во Евролига тешко дека ќе најде тим тој играч. Добро. Јас така мислам. Расел Весбрук е далеку од своето ниво и најдобри денови. Да. Сега, освен Мари кој ми е играч падни стани, таа сезона кога го освоја беше на врвот, но потоа е не знам како да го карактеризирам. Тим што го носи буквално Јокич. Да. И е тешко да речам дека вината е само во тренерот. И така лесно го тргна и стварно беше скандалозно и преседан. Еве твоето мислење за тој поток. Вака, каков и да е тренерот и каква и да е сезоната, бркање на 7 утакмици или колку и да беше, 8 надпревари пред плейоф, безсмислено е според мене. Сега јас можеби не сум толку вичен да кажам, окей, како новиот тренер сега, неговиот глас, неговата тактика, перформансот, Аделман, како тоа влијаеше, меѓутоа, ако сакаш да задржиш стабилност на екипата, пред плейоф да го избркаш тренерот е малку, според мене, не знам, банално, особено ако се водиме по тоа што екипата сезона за сезона само ослабнува. Значи само си одат играчи. Единствено појачување беше појачување Весбрук. Никој нов не дојде во екипата за да се заменат играчите кои што од шампионската екипа, не знам, од Брус Браун, од Кентавиус Колдвел Поп, значи си одат играч за играч, не доаѓа никој и резултатите беа, би рекол, во исчекор со тоа каква екипата и многу подобри, затоа што Јокич ног за ног, мислам, има феноменални партии. Па да, имаше и серија колку беше 5-6 надпревари со трипл-дабл поред, како беа, можеби и повеќе беше некоја низа. Да. Бројките се топ 3 во секоја категорија. Мислам, нечуено е тоа. И да мислиш дека тренерот е крив или дека друг тренер ќе има кој знае каква разлика ќе направи, што рака на срце мора да кажам дека тоа што во втора рунда отидоа до седми надпревар, секоја чест. Не им давав јас ни толку, секоја чест за нив, меѓутоа факт е дека треба да се појача таа екипа и му го должат тоа на Јокич. Што мислиш дека беше она клучното да добие шут карта Майк Мелон? Дали имаше некои спекулации за несогласување со Јокич, што малце ми е неверојатно, ама што мислиш дека беше вистинската причина за Мелон така да биде избркан, да речеме, баш пред плейоф? Па добро, спекулации имаше за, не сум сигурен дали со Јокич или со други играчи во соблекувалната, се пишуваше одамна за несогласување со генералниот менаџер, со GM-от, и како GM-от како турка за да се игра одреден играч, а Майкл Мелон игра други играчи, тука некое несогласување, Денвер го решава тоа со отпуштање и на GM-от и на тренерот. Да, не излезе ниедна конкретна информација за точно што е, би рекол дека ги следам сите оние инсайдери кои што се релевантни информации кои што нудат, не се појави точната причина на крај зашто беше избркан Майк Мелон. Затоа што тренер кој беше стабилен барем во Денвер, сега не ми тикнува од која сезона работеше во Нагетс, но долго време и го изгради идентитетот на оваа екипа, системот по која што оваа екипа игра. Така што не. Што мислиш дека носи еднината за Денвер со Јокич? Нов тренер ќе дојде? Денвер покажа во овој плейоф, би рекол дека повторно се тука некаде. Значи треба само да се донесе играч. Мислам дека ќе одат со сегашниот тренер, мислам дека му е загарантирана позицијата.
од тоа што го знам. Меѓутоа малку е тешка екипата за правење маневри сега од аспект на договори. Майкл Портер Џуниор е тешко да се трейда. Прво и основно. Тој договор нема да го преземе никој. И ќе треба GM-от, новиот GM да биде малку креативен со тоа кој ќе успее да донесе и како ќе изгледа тоа. Меѓутоа едно нешто што е константно цело време е дека лидерот на екипата, дека Јокич е феноменален и дека е здрав. Тие се два како фактора би рекол. Го спомена оној плейофот со Оклахома до 7 надпревар. Да. Не ги гледав твоите последни клипови и анализи на тие надпревари, можеби си имал специјал за тоа. Одбраната на Оклахома кон Јокич. Гледав еден надпревар, сега не знам кој беше, кога Карузо го чуваше буквално Јокич, иако е, да речеме, 30 на сантиметри може понизу. Груба игра, груба одбрана, со многу контакти и удирање по рака, по прсти, по тело, буткање. Мислам дека во друга ситуација на други играчи тоа постојано ќе беа лични грешки, на Јокич не беа досудувани. Дали мислиш дека Оклахома беше прегруба, односно судиите толерираа груба игра, односно груба одбрана врз Јокич? Искрено не. Мора малку, не би се согласил тука. Гледавме многу агли во студио са бајлето, пладнето после надпреварот. Гледавме од сите агли тоа што во живо изгледаше како фаул. Многу од тие ситуации на крај според мое некое убедување излезе и дека не е. И го кредитирам, целиот кредит оди на одбраната на Оклахома, значи работата си ја завршија како што треба. Оваа екипа има таква одбранбена моќ да, не знам, јас не сум видел баш во последно време ваква одбрана да си игра. И има многу тела да му фрлат на Јокич. Го спомна и ти Карусо. Карусо беше, значи, како иницијалниот дефендер на него, меѓутоа што ми ја примеше Јокич топката, веднаш влетува и Чет Хонгрен, одма имаш удвојување и ротациите на таа одбрана на Оклахома. Потоа Јокич секако знае да го најде правиот пас каде треба, меѓутоа беа многу брзи во ротирање и покривање на отворениот играч и им одеше малку во прилог и тоа што ете ролплеерите, значи играчите со некоја споредна улога што беа и не шутираа така добро. Џамал Мареј надпреварите што ги изигра солидно, Денвер си ги добија лесно, би рекол. И ќе се појави Майкл Портер Џуниор, ќе утне 3 тројки поред и надпреварот отиде во неповрат. Тоа ќе кажав, ролплеерите осцилираат многу во Денвер и некако тоа беше на крај главниот виновник. Некако повеќе зборуваме за сегашната сезона за NBA лигата, ќе зборуваме малку и за финалето, ама ајде, бидејќи на социјалните мрежи забележав дека си страствен фан на Нью Йорк Никс. Оваа сезона има, да речам, одлични резултати, стигна до финален на исток. Ај прво ќе да прашам од каде Нью Йорк Никс? Знаеме дека наша околина некако раставме со Чикаго Булс, па Лейкерс, Сан Антонио, можеби Голден Стейт по новиве генерации навиваат, Бостон Селтикс некако секогаш имаат фанови, особено во Македонија. Од каде Нью Йорк Никс? Сега не знам дали од Латрел Спривел на 99-та сезона. Точно таму, убаво поврзување према ретро NBA. Прво финале е тоа што го гледам во живо, што ми дозволуваат моите да го гледам во живо. Во живо на телевизија? На телевизија. Значи не во Madison Square Garden. Да. Не. Во живо прво финале е тоа што ете возбудата најголема беше Нью Йорк Сан Антонио. Јас сум секогаш за послабиот, да речам. И во таа серија играат без Патрик Јуинг. Викам, ајде еве за послабите ќе најавам за Нью Йорк и од тогаш па навака сум фан на Нью Йорк. Сега кога ги зборуваме Нью Йорк Никс, значи без Јуинг, Латрел Спривел, дали тогаш Маркус Кемби? Маркус Кемби е тогаш, да. Алан Хјустон. Чарли Ворт на плеймейкерска позиција, Лери Џонсон веќе во поодминати години со болки во грбот. Сега вака кога ми тикне, тоа била страшна екипа на Нью Йорк.
Да. Се сеќавам искрено само на добро Јуинг нормално. Латрел Спривел ради неговите оние плетенки навнатре направени, некако имаше специфичен таков стайлинг, ама страшен играч. Страшен играч. Да. Тоа е би рекол, јас едно видео направив такво ретро NBA. Латрел Спривел беше Расел Весбрук во смисла на енергија. И таков атлетицизам нуклеарен би рекол, може да се затрча, да ја закуца, да преку секого брзина неверојатна. Ајде сега те враќам на Нью Йорк Никс оваа сезона. Добра сезона, Брансон одличен во напад, добра помош, некако и со Ануноби оваа сезона го трейда во екипа или Лани беше? Не, беше. Лани беше. Некако направија така склоп на Брансон, низок плей, низок бек со високи играчи под кошеви, некако интересна екипа формирана од Том Тибодо кој исто така доби отказ, исто така многу неочекувано. Да. Што се случува во NBA со тренерите? Затоа што во минатото знаеме дека тренер во NBA беше 5, 10, можеби 15 години, не Попович цела кариера е во Сан Антонио, тој е системот на Попович, сите трейдови што ги прават и сите пикови се во неговиот систем. Нью Йорк го очекуваше овој отказ за Том Тибодо и зошто доаѓа, еве да речеме? Па добро, не бев шокиран бидејќи се слушаше тонот према кој ќе се одвиваат настаните во оф сезоната. Некако се наговестуваше тоа, не сум шокиран, меѓутоа дека сум задоволен од тоа, апсолутно не сум задоволен. И би рекол на твоето прашање што се случи овие тренерите што брзо добиваат отказ, нешто слично како што е во денешното општество, се бараат брзи резултати, се бара на брзинка нешто да се склопи, да се добие веднаш резултат. А пред сезоната, како што ја склопија екипата, јас бев полевав многу надежи. Мислев дека ќе стигнат, па еве, до конференциско финале, каде што и стигнаа. Меѓутоа, начинот на кој стигнаа беше многу, не знам, интересен, бидејќи во сезоната апсолутно не ја оправда моите очекувања, не ги оправда. Во секој дуел со појака екипа, со јаките екипи Оклахома, Бостон и Кливленд, Нью Йорк губе. Значи 0-10 имаа скор со јаките екипи. И тука очекувањата јас ги спуштив. Во дуелот со Бостон втора рунда бев сигурен дека ќе изгубат 4-1. Тие два надпревара како ги добија јас до ден денес не знам. Во гости 20 разлика губат во четврта четвртина, на крај ги добиваат и двата, 2-0 се оди во Нью Йорк, на крај се добива серијата. Тука имаа среќа би рекол. Со тие некои 4-5 минути на тројки, на брзо темпо и на тој некој шокантен пресврт, ја добија серијата со малку минути на квалитетна игра. Според мене, јас го барав виновникот во стилот на игра, некако многу беше споро и се базираше врз тоа Брансон да има топката во себе 17 секунди. Видовме со Индијана како тоа спротивно е, буквално спротивно од нивниот стил на игра. И јас само сакав да се направи едно прилагодување на играта на противникот. Каде што не само на противникот, него општо нивната игра да биде да се ослободи Брансон побрзо од топката, да се тие звезди што ги донесоа Микел Бриджис, OG Ануноби, Карл Антони Таунс, да имаат повеќе допири во нападот, да не биде само тој завршен шут или завршен положување или што и да е. Значи да има движење, да има допири, да има брзина во нападот. Некако многу се базира тоа врз Брансон и го умори и мислам дека и така и изгубија. Може би тоа е вината на Тибодо? Па во моите подкасти, имам и јас еден мал скромен подкаст за НБА, јас кажувам дека пола е тренерот, пола е играчот. Не знам сега како нов тренер ќе дојде и одеднаш играчов ќе се смени и ќе се прилагоди на нешто што треба да е природно. Значи, сите знаеме дека не треба ти да ја држиш топката и да ја тапкаш 5-16-17 секунди без ништо да се случи на теренот, да нема никакво движење. Тоа е за мене базични некои правила, што пак да се вратиме во Европа е непостоечко тоа, нема шанси. Нов тренер сега одеднаш како тоа ќе го промени, дај Боже. Мислам, јас се надевам, ама не знам. Финалнава серија
денеска кога снимаме Оклахома Индијана е 1-1. Во четврток наутро, значи во петок веќе кога ќе излезе емисијата ќе биде одигран и тој трет надпревар прв во Индијанаполис. Ајде 1-1 е сега да речеме резултатот, така и ќе го коментираме надпреварот. Што очекуваш од финалната серија, Оклахома или Индијана? Па добро, Оклахома е голем фаворит со право и причина. Многу ми се свиеше тоа што Индијана успеа да под наводници да украде надпревар првиот во Оклахома. 15 губеа во последна четвртина, се вратија во нивни стил, како што го водат и целиот плейоф, така го играат и така го одигра и Game 1. Спомнавме пред снимањето, јас на вистина би сакал Индијана доколку може да ја освои оваа титула, бидејќи ова ќе биде историска титула. Екипа која што ниту некој очекуваше да стигне до тука, ниту има некој вонсериски суперстар. Океј, Халибуртон секако е предводникот на екипата, меѓутоа не е тој прв ешалон од кој се очекува ќе ги води до титула. Со луди пресврти, луди надпревари, 4 мислам дека гейм винер имаат во овој плейоф. Враќање од невозможни ситуации во овој плейоф. Јас уживав највеќе до сега изминативе години што памтам, и во голема мера беше тоа и поради Индијана. И пак се навраќаме на тоа дека јас секогаш најавам за аутсайдерот, за послабиот тим. Би сакал доколку може Индијана некако да го наметне тој напаѓачки стил на игра, меѓутоа се соочуваат со една од најдобрите одбрани што јас ги имам видено, и ќе биде навистина тешко. Дали тука сега има една промена во играта на NBA тимовите Оклахома, дали е тој тим што ќе го промени фактот дека одбраната носи шампионски титули? Во минатото оној период на доминацијата на Golden State видовме дека играта на NBA екипите се базираше на шут игра, на брза игра, на не премногу долги напади. Разбирам дека Стив Кер го играше тоа во Golden State, пошто ги имаше и Клей Томсон и Кари ги имаше неверојатни шутери што можеме никогаш, како што кажавме на почетокот, нема да ги видиме. Тука некако се надоврза и Кевин Дурант па и во Оклахома претходно, па потоа и во Бруклин. Добро, во Бруклин не се изнаигра премногу со повредите. Некако еден период имаше кога NBA беше базирана, ако немаш екипа шутарска на тројки и на брза игра, не можеш да профитираш, ама некако и Бостон го смени тоа со нивната кошарка, па сега и Оклахома гледаме дека одбраната е таа што носи, да речеме, резултати, но можеби е тука и фактот дека веќе ги немаме тие шутери. Не немаме Стеф Кари како во најдобрите денови. Па добро, две работи. Прво за Golden State би сакал да кажам. Прва работа е што тие беа тренд, краток тренд, а не беа правилото. Правилото, според мене бареме, секогаш дека јака одбрана ќе донесе или титула или екипата ќе оди далеку во плейофот. Да, а против Кари кога шутира од пола терен нема одбрана, како и да поставиш екипата. Добро, да. А второто за Golden State што сакам да го кажам е многу потценето, е дека Golden State има доста солидна одбрана сите тие години. Значи, ние бевме заслепени од нивниот напад. Вонсериски напад, вселенски напад. Меѓутоа, секогаш има и доста солидна топ 10 одбрана. И тие два фактори кои се спојат, веќе шампионска екипа по дефолт е. Исто и со Бостон. Бостон сите зборавме лани колку тројки шутнале. Дека шутираат по 50 тројки или како и да е. Меѓутоа, Бостон беа дали прва, дали втора одбрана во лигата. И сега тука исто резултатот беше очекуван. Јас кажав уште пред плейофот, викам, луѓе имаат најдобар напад и најдобра или втора најдобра одбрана, сега не се сеќам. Викам се, ако ги земеме овие две статистики, не знам што да очекувам освен титула. И така на крај испадна. Оклахома исто, супер одбрана и го имаат Шеј кој што е, ако не се лажам, најдобриот скорер оваа година. Мислам дека во просек, мислам дека беше пред Јокич. Или ако не, тука некаде дека со Јокич дали ги делеше по 1-2, нешто така. И тука секај што треба да бидат. Интересен е Шеј Гилџиус-Александер, Клиперс го драфтува и потоа трейд, сега не се сеќавам баш дали беше за Џорџ, со Пол Џорџ беше.
не предвидував дека може да биде лидер на екипа шампионска. Претпоставам и твојот впечаток беше така. Па не, никој. Јас сакав и да се навратам од кога испука вака како што испука Шеј. Сакав да видам, имаше ли, викам, барем некои знаци дека ДТО ќе биде, ќе прерасне во тоа што прерасна. Прво и основно не, а второ, оваа екипа не е само заради него тука во финалето. Така. Туку баш во тој трейд Оклахома добиваат многу драфт пикови. Значи се сетираат за успешна иднина, што еве тоа сега го валоризираат. И не само во тој трейд, туку серија на трейдови кои што нивниот генерален менаџер Сем Прести ги екзекутира перфектно. Добија еден куп драфт пикови кои се уште имаат они многу и сетирани се за успешна иднина. Пак да не се навраќаме на муабетот за Дончич, меѓутоа Далас е на спротивната страна на тој спектрум кога се трейда супер звезда. Да, они немаат премногу избор сега во пиковите, а пиковите покажале во минатото дека се добра иднина, односно добра основа, па и за подоцна за трейдови за некои играчи што ги сакате. Оваа сезона ќе речеме ќе измине. Следната сезона можеби е малку тешко сега да предвидиме. Да зборуваме за сезоната, бидејќи кога ќе заврши финалето ќе почнат оние шпекулации, па ќе почнат трейдовите. Сега не ги знам точно и кои се слободни агенти и играчи што исто така има голема улога на тој пазар на NBA лигата. На кратко само ќе сумирам дека ова можно е да биде најлудата оф сезона во оваа декада. Се најавуваат некои такви сценарија дека ова може да биде дека може да биде тотален хаос. Кевин Дурант е во игра, Јанис Антетокумпо е во игра, има уште двајца тројца што се Пол Џорџ може да е во игра. Има сценарија кај што може да биде тотален хаос и се што треба во НБА се докажувало тоа многу пати. Првото домино ако падне, после тоа има верижна реакција и тотален хаос се случува. Го гледаш Јанис во некој друг клуб освен Милвоки? Па не го гледав ни Дончич. Ама не го гледав ни Дончич. Затоа што Јанис некако по некои изјави се почувствува дека можеби има желба да смени средина, дека некако флертува. Се појави некоја шпекулација дека Торонто некако биле најзаинтересирани за него, што некако ми е, така да речам, незамисливо, но зошто да не? Торонто има сериозна организација, можеби не овие последни 2-3 сезони, но знаеа да направат добра екипа. Можеби ли Лейкерс да бидат опција за Јанис, па да има некое такво звездено трио? Знаеме дека тројките во NBA лигата стана некако фамозни. Конкретно за Јанис не се поврзуваа Лейкерс со Јанис, се поврзуваа во некој си така по, да речам, фантастични фантазирања, некои сценарија, Golden State. Се поврзуваат, бидејќи и Јанис многу пати има кажано дека сака со Стеф Кари да игра и обратно. И Стеф Кари го има истото изјавено и би фитнале феноменално. Малку тука ќе треба околу договорите и селари кап ситуацијата, ќе треба многу работи да се испеглат. Некој да се откаже малце од... Да, ама во западот само Golden State некако јас ги имам стушнато, а би рекол за во истокот да сум Јанис, јас ќе си седам во истокот. И ќе барам некоја од водечкиве екипи, бидејќи ако можам да појачам екипа што веќе е јака и конкурентна, мислам дека финале ќе си игра он на истокот по дефолт. Наредна година Бостон се без Тейтум, истокот е широко отворен. Да, има тешка повреда. Го спомна Торонто. Торонто за малку, за нијанса би рекол може да е комплетно екипата подобра од Милвоки. Значи јас нијанса не ми менува ништо. Ми треба чекор погоре. Ако веќе го менува моето живеалиште, тука сум изградил све, децата во школа му одат или како и да е, нели? Тоа е цел лајфстайл, не е само екипа да ја смениме. Ако се менува, мора да е драстична промена и мора да е баш за титула, за финале. Се обидува Милвоки со Демијан Лилард, но изгледа Лилард не е веќе тој суперстар или можеби никогаш не беше оној лидер на екипа за да може да донесе прстен во Портланд или можеби премногу долго се задржа во Портланд. Па има да, и вистина има и во тоа, би рекол исто и
исто и повредите баш не им одеа во прилог. На Милвоки се повреди една година Јанис, се повреди сега Лилард. Малку немаа среќа во тој аспект, меѓутоа им давам кредит јас на Милвоки и на менаџментот, бидејќи пробуваа да ја најдат добитната комбинација после нивната титула и да пробаат уште еднаш да повторат што еве Денвер сега се уште го немаат направено тој чекор. А му го должат тоа како што кажав на Јокич. Така да барем давам кредит за Милвоки бидејќи ете има храброст да преземат некој јак чекор без разлика што тоа не излезе како што тие посакува. Сега ретроспективно нормално би бил паметен јас сега да кажам еве не излезе тоа како што треба. Меѓутоа јас секогаш гледам шутот додека е во воздух да кажам дали е добар шут или не. Во моментот кога се донесе Лилард сите кажаа дека е ова топ чекор и дека може да ги однесе на наредното ниво. Добро, они експериментираа малку и со тренери, со Док Риверс. Да. Малце беше и тоа беше доста, да речеме, не скандалозно, беше малце чудно неговото назначување. Да. Иако претходниот тренер имаше одлични резултати, па го сменија, темек тренер со шампионско педигре што да. Нели со мене не мора да значи ништо, особено кога беше во Филаделфија видовме дека не значи ништо. Уште еднаш ќе се навратам на Јокич бидејќи ги спомнуваме трейдовите дека на Денвер му треба сериозно засилување, односно можеби уште еден играч крај него во петорката покрај Џамал Мари. Дали мислиш дека тимовите, односно еве сега во овој случај Денвер ќе го консултира Јокич каков тип на играч му треба во петорката? Дали му треба плеймейкер, бек, дали му треба уште еден центар или да речеме крило кое ќе му помага под кошевите? Мислам дека е здраво да си има отворена комуникација, особено со главниот играч на екипата, со тоа што многу пати се покажува дека играчите не се секогаш најдобри GM-ови или оние умови кои знаат да склопат екипа. Впрочем, Расел Весбрук доаѓа по препорака и по барање на Дончич, на Јокич. За мене малку чудно беше тоа. На крај ете направија некако да функционира, пак второ коло, 7-ма утакмица со најдобрата екипа од западот е за почит. Да се има комуникација, да се земе во предвид и од тука понатаму не знам, сепак и GM-о треба да си. Да, ова го прашувам затоа што сега не ги знам сигурно информациите, но во минатото се сеќавам кога Лейкерс трейдуваа за Пол Гасол, Коби Брајант беше на излезни врати, флиртуваше со Чикаго, ако не се лажам, беше и можеби да речам у наводници договорен, затоа што тогаш Лейкерс нема некој конкурентен тим, се мачеа со резултатите и тогаш спекулациите беа дека Коби Брајант лично побарал Гасол да биде доведен од Мемфис. Мемфис беше така. Да. Например, знам дека Леброн Џејмс имал силен инпут за Ентони Дејвис кога, односно за многу играчи Леброн има силен инпут. За многу играчи. Дали затоа ми е прашањето дали сега ќе има Јокич некој таков инпут да донесе играч кој заслужува во секој случај. Заслужува. Сепак е голем кошаркарски ум и го докажува тоа со самото тоа што го гледаме, што се може да направи на теренот без неговиот скоринг, значи со разигрување на другите играчи, гледаме колку е голем тој ум и секако заслужува да биде консултиран, па да видиме кој можат да донесат, мада пак ќе кажам, треба да бидат креативни, GM-о треба да се покаже баш во оваа оф сезона, бидејќи со како се структурирани договорите ќе биде тешко тоа за Денвер, ќе видиме. Малце простор за маневри. Да. Кога гледаш во NBA лигата иден лидер, односно лице на NBA лигата, барем од оваа сегашна генерација, дали може да биде некоја такво или имаш пречувство за некој играч што може да го направи тој чекор? За Шеј Гилџиус Александар рековме дека не очекувавме да блесне. Па еве би рекол Дончич сега е во таква позиција да е, нели он секогаш беше во првиот ешалон, а сега игра во екипата во која што е најпозната би рекол во НБА, така што мислам дека по дефолт некако Дончич ќе стане тоа лице на НБА и ќе биде како еден мост и за американските фанови, европските фанови, некако сите ќе го гледаат него вака или онака.
би рекол Дончич, а за друг после него мислам дека е отворено. Мислам дека е, дури би рекол и Вембањама сега уште еден европски играч, меѓутоа се наметнува како стварно звезда што на двете страни на теренот, што може да биде баш суперстар класа. Сега ми текна на моментот за не заборавам да те прашам, бидејќи зборувавме за Нью Йорк Никс и за тренерот Том Тибодо, сега се случува спекулации за Джейсон Кид. Да. Мислиш дека е добра опција Джейсон Кид? Джейсон Кид, што патем сега си е тотално под договор. Значи има екипа, да. Го почитувам јас Джейсон Кид како кошаркарски ум во секој случај. Само како што кажав и во мојот подкаст, малку е ситуацијата било кој тренер да дојде ќе биде тешко, бидејќи стигна до конференциско финале. Нью Йорк. И ќе се очекува да се повтори. И сега во најмала рака, бидејќи го избрка тренерот. Значи сака додат на наредно ниво. Наредното ниво е само финале. Тешко ќе биде за било кој да дојде. Джейсон Кид, ако некој има тренер што би го размрдал и нападот, би рекол дека сам по себе Джейсон Кид колку беше и динамичен како кошаркар, зошто да не, да. Би полевал надежи ако тој дојде на кормилото. А твое мислење за JJ Redick како тренер на Лейкерс? Многу го почитувам. Значи многу го почитувам уште пред да заплива во тренерските води, подкаст негов јас не пропуштав. Во подкастот така убаво дисекција правеше на сите работи кои што се случуваат на теренот, зборуваше, се фокусираше само за кошарката, нема драма, нема ништо, за најситните детали на кошарката, што ете фанатик како што сум јас, ме интересира стратегии, различни акции, одбранбени, напаѓачки, и знаев дека, не дека докажал кој знае колку сепак на почетокот е, меѓутоа е голем тренер, ум, играч, како и да е. Да, беше доста шокантно дека Лейкерс го назначија него во тој ростер. Да. И имаше нели оние пак ќе ги кажам чаршески муавети дека нели му е пријател на Леброн Джеймс и дека затоа ја добил улогата, но мислам дека Лейкерс не можеа да се дозволат после Дарвин Хам дека ќе направат ајде да речам беше некаков експеримент, но мислам дека немаше да му да дозволат на некој било кој да ја води таа екипа. Ако не веруваа дека има нешто кај JJ Redick дека може да донесе ново, што донесе 50 и колку победи има во регуларниот дел, 50. Да, 50 плюс има. 50 плюс нешто така. И покрај тоа што јас многу го почитувам Редик, јас бев критичен на таа одлука, бидејќи мислев дека за да се стабилизира екипата и за да се, што знам, некако во оф сезоната многу одлуки направија што беа, можеше да се каже дека Леброн кумуваше на тие одлуки, го драфтуваа син му, донесоа руки тренер. Не сакав да го споминувам пошто некако ми беше смешно за Па да, во целосната слика драфташ играч што секако нема да игра, драфташ назначуваш руки тренер без претходно искуство, а сакаш да добиеш класа резултати. Според мене не беше тоа правиот фит. Меѓутоа Редик сам по себе одлично си ја врши работата и си ја игра улогата. За него немам стварно што да кажам. Може би се приметува по зборувањето за Лейкерс постојано, јас сум фан на Лейкерс. Не ради Леброн Джеймс, заради Коби Брајант, го гледав оној All-Star 96 кога се појави прв пат Коби Брајант и како дете ми остана во глава. И ги следам почесто надпреварите на Лейкерс и лани со Дарвин Хам. Ајде да не бидам премногу груб, тоа не личеше на кошарка, тоа не личеше на тренер прво, затоа што ги гледав, имаше некој гениалец направено хайлајтс од неговите тайм-аути. Да, тайм-аутите му беа интересни. Во најмала рака речено интересни. Да. И сега, например, кога ќе споредам со Евролига, кога ќе загледам некој надпревари, кога, не знам, Матаман или Обрадовиќ, па и Јасукевичиус на тайм-аутите, да, таков каков што е в црвене, ти објаснува и црта и му се заканува на играчот ако не го направиш ова дека знаеш што ќе следува, а Дарвин Хам беше како
Добро, тоа нели како негователка во градинка. Енергијата на европските тренери на страна, јас би рекол и од самиот аспект на играта пред се на тактика и стратегија. Да. Во тајмаутите на Дарвин Хам повеќе личеа како некој рецитал, некакви си полумотивацијски говори, полу некоја поезија, полу не знам што. Немаше фокус на тоа на играта, него беше некој си, фиктивни некои теми. Прво Лейкерс игра одбрана, тоест не игра одбрана, не разбирам како не игра. Мислам дека беа и најслабата одбрана, едно од најслабите одбрани таа сезона. Највеќе примени кошеви, некои такви статистики што беа, не знам, незамисливи за тим како Лейкерс, кој во наводници треба да биде претендент секоја година кандидат за титула, особено кога го има Леброн Джеймс и други играчи. Да не заборавам да споменеме во подкастов, некако се фокусиравме чисто на NBA постојано и имам постојано и прашања за NBA лигата. Евролигата имаше едно фантастично искуство оваа сезона, беше аналитичар, односно беше долу на теренот во Белградска арена за време на вечното дерби Црвена звезда и Партизан. Како дојде до таа соработка, еве да се појавиш на Евролигата и да зборуваш за надпреварите, да коментираш? Па вака, јас би рекол YouTube ми го овозможи овие искуства пред се еве да го работам тоа што го сакам. Значи NBA пратам од, не знам, 6-7 годишна возраст гледам и на крај доаѓам до ситуацијата да можам да заработам за живот и само од гледање на NBA и правење видеа, зборување во наводници за NBA. И би рекол по истата таа жичка некоја се роди и приликата за Евролига. Спомнавме прејеска со муабетот, разговорот за ТВ правата и слично и како лигиве сега сакаат да се популаризираат и Евролига по рецептот на NBA сакаше да се развие свеста тука кај фановите за Евролигата и почна да ги доделува правата на YouTube креатори или Instagram креатори, како и да е. Јас бев еден од нив, ми пристапија, ќе сакаш ли да правиш видеа за Евролигата на канал за Евролига. Прифатив, во меѓувреме склопив и екипа која ќе ми потпомогне за продуцирање на тие видеа, бидејќи мора да признам, јас сум за NBA експерт. Евролига баш не е дека пратев, српските екипи тук и таму ќе ги проследев, меѓутоа за Евролига баш не бев. Меѓутоа склопив екипа со која што ќе можеме да направиме убави видеа. Евролига изгледа го примети тоа, го виде типот на видеа кои ги правиме, видеа дека публиката се поврзува со тие видеа и ме поканија да бидам дел од панел еден на самиот терен во Белградска арена на Звезда и Партизан, на фантастична атмосфера, искуство што никогаш нема да го заборавам и да не се повтори ништо од тој тип веќе и да ова со YouTube се да згасне некој ден. Ова го имам како спомен, како искуство кое што ќе го памтам и сум стварно благодарен што YouTube ми го овозможи тоа, да речем. Беше незаборавно да бидеш дел од таа атмосфера. Сакав да те прашам како се слушаше мислам дека имаше 2 колешки крај тебе од Евролигата, комуникацијата како одеше на таа атмосфера? Јас такво нешто немам видено, кажав во друг подкаст дека отидов таму со некои предходни предзнаења, да речам, тука МЗТ работнички било жустро, било огнено секогаш, значи, ама тоа што го видов таму беше на сосема друго ниво, не можевме да се слушаме, ние седевме еден до друг, ама ги имавме и оние монитори, мислам ги викаат оние слушалчињата, меѓутоа многу беше тешко, па цело време се потпрашуваш. Да, потпрашуваш, се навалуваш да чуеш подобро. Такво нешто, таква атмосфера, јас немам видено, вриеше во салата, топло беше, не знам, можда 40 степена беше во салата, стварно беше незаборавно. Во NBA го нема тоа? Во никој случај, не може да се спореди. Веројатно никогаш нема ни да го има. Тоа беше еден клип што и отиде и на социјални медиуми и на Евролига отиде. Јас како споредувам, како зборувам дека ова е таа непријателска атмосфера, непријателска средина за која што во NBA зборуваат одредена публика, не знам, на Оклахома или на Јута, биле непријателски настроени. Викам, нема врска тоа, ова е вистинското.
Па да, ова е како она изјавата на Јокич, brother, I played in Serbia. Да, на Јокич му е се познато, века играв во Србија, ништо тука не ме плаши во Америка, не ме плаши ништо. Си бил во Америка не, на NBA? За жал не. Имаш планови? Јас имам планови, амбасадата нешто е контра со моите планови, инаку да, јас сега во моментот да ми извикаат ќе отидам. Не може препорачано писмо од комесарот од NBA и односно од YouTube нешто. Ева ќе треба да стигнам до комесарот. Јас последен пат лани отидов со писмо од Red Bull. Патем да им се заблагодарам, со Red Bull имаме соработка годиниве. Тука локално и сака да ми испратат во Америка, меѓутоа повторно бев одбиен. Мислам дека уште им е малку тешко да го сватат тој момент на само вработен контент креатор, јутубер, па чекај ти немаш фирма тука, па дали би се вратил, дали не. И да, треба тоа малку да го официализирам и во некој, би рекол сега, во фаза на официализација сум да биде тоа да функционира како каде би отишол на прв надпревар да гледаш NBA? Нема прашање, во Madison Square Garden. Наводници најпознатата арена во светот, да. Тоа со Staples тука некаде, ама да. Тоа име како да кажам слоганот на Madison Square Garden нема никогаш да го смени името, колку што знам, односно спонзорски нема како Staples Crypto Arena да стане. Па не, бидејќи мислам дека Њујорк ќе се крене на ноза ако се случи. Да, и не само тоа, туку власникот на Њујорк е и на телевизијата Madison Square Garden, што го носи името на салата, така да се е тоа во еден пакет и мислам дека нема да се смени. При крај сме со разговорот, тоест никогаш не може да бидат при крај разговорите за NBA, можеме да зборуваме многу повеќе. Би сакал да те прашам едно така, да речам лајт прашање, имаш ли идеална петорка во историјата на NBA, дали си го размислувал тоа од плеймејкер до центар, од било која ера, онака да склопиш некоја петорка што мислиш дека... Па имам неколку, да, во секој случај. Не една, не неколку. Не, неколку играчи, не знам дали ќе стигнеме до петорка, тоа ми беше муабетот. Во петорката мора да ми биде Стеф Кари, мора да ми биде Майкл Џордан и Шек. Тоа се првите тројца. Леброн Џејмс секако. И тука сега петиот зависно по позиции или зависно ако нема позиции. Еве рандом. Не мора да биде тактички исправна, односно петорка што би играл Фил Џексон или некој друг тренер, ама да речеме рандом. Има многу категории што можам и по омилени играчи, ама би рекол како лепак помеѓу сите тие звезди може да се стави Данкан и да функционира сето тоа безпрекорно и неговото резиме секако зборува за него, така да тие би ги кажал. Бидејќи го кажа Данкан за да ги склопи сите тие коцки, едносно да го залепи тимот, ја би рекол Џон Стоктон. Добро, да, во секој случај. Можеш да замислиш во таков all-star тим Џон Стоктон плеймејкер. Да. Џон Стоктон на секоја екипа можам да го замислам како плеймејкер, така да. Страшен играч беше на времето и кога го мразев кога играше за Јута против Чикаго и тие дуели, тие финалиња беа легендарни и некако не знам дали останува таа наша носталгија тие времења или тогаш финалињата некако беа по, да речам, легендарни заради играчите. Играчите, ама Јута, Чикаго, па Лейкерс со душа Лейкерс повеќе имаше проблеми на западната конференција со Портланд, со Сакраменто, отколку финале пред финалето беше. Да, Филаделфија, Њу Џерси, Орландо, мислам дека тој трипит кога го направи хет-трикот, мислам дека лесно ги добива финалните серии, ама западот беше буквално Сакраменто, Портланд и не знам уште некоја екипа са не ми текнува кои беа сериозни ривали. Да. Некако можеби во 90-тите баш тоа исток-запад финалето баш беа оние двете најдобри екипи, иако подоцна некако западот, па и до ден денеска ќе речам западот некако повеќе. Се слагам, чекор напред секогаш. Секогаш напред. Да. Стефан, ти благодарам за гостувањето. Ќе планирам уште од сега на предпочетокот на NBA сезоната следна да дојдеш уште еднаш, па можеби ќе го викнеме и мојот колега Љубомир Николовски да направиме една да, и бидејќи јас веќе направив еден подкаст со него, помине добро. Одлично. И ми беше мене чест што
еве да речам еден идол од моето детство ми дојде гостин како да направиме едно интервју за NBA лигата, па би сакал ние тројца да седнеме да направиме да муавет за очекувањата за сезоната и генерално да зборуваме за NBA и да видиме потоа на крај сезоната дали добро ќе предвидиме некои работи, иако јас ќе се потргнам можеби малце од предвидувањето, не ја следам толку детално NBA лигата веќе како ти. Мислам дека ќе има тежина тој разговор. Би било супер. Јас во секое време за тој разговор од спиење да ме станете доаѓам. Добро, значи ќе те држам за збор. Да. Ти посакувам Хитчек и Хитчек Адрија да растат што повеќе, да правиш повеќе контент, луѓето да уживаат во спортот. Секогаш сум за спортски контент голем поддржувач, малку повеќе од оние други контенти кои ги гледаме, односно содржини кои ги гледаме на социјалните мрежи и на YouTube пред се, да растат, па еве да прославиш 1 милион subscribers, односно поддржувачи. Да, боже. И можеби зошто да не да слушам и NBA надпревари да коментираме на македонски јазик. Јас баш би сакал да се врати тоа време кога 90-те години кога наш коментатор да. Стефан, уште еднаш ти благодарам, па се надевам дека повторно ќе се видиме. Фала на поканата.